Оваа дневна порака за ден 12.1.2026 година, се надевам дека ќе резонира со секој од вас. Оваа дневна порака е за моментално случување во вашиот енергетски дел. Се надевам дека некому ќе му реши проблем или пак ќе земе добра смерница од оваа дневна порака. Дневната порака која што е спуштена за вас од овие Oracle Tarot карти, се надевам дека ќе биде во енергија да се спознаете и дознаете себе си, да воздигнете една љубов кон себе, енергија која што ствара искра за моментална ситуација или пак случка која што се случува во енергетски дел токму денеска или пак е наменета за некој од вас која што е веќе случена оваа случка, но вие манифестирате искра, енергија која што создава можност да добиете моментална енергетска вредност, да се спознаете и дознаете самите себе си, да посветите љубов кон себе, за да можете да се реродите во денешниот ден. Енергија да овие Oracle Tarot карти ви најавуваат случка или пак ситуација која што ќе превземе бура во ваши емоции, во ваше енергетско моментално случување, кое што ќе биде на релација љубов. Енергија да некој денеска го менува кодексот на размислување према некоја љубов која што е случена веќе за вас, а пак за други од вас ќе биде во момент каде што и ќе спознаете и сознаете за случка, бурен настан кој што ќе ве натера да се реродите, но и да се промените во енергија на ваша љубов. За оние можности каде се давате себе си, затоа што давањето во љубовта не е секогаш еднострано. Во љубовта треба да се дадат две страни. Затоа и токму овие Oracle карти денеска некому му најавуваат и го опоменуваат да свати и разбере дека треба да влезе во енергија на љубов кон себе, за само себе да се љуби, да неговата искра, неговата моментална енергетска вредност која што ќе излегува од негова самољубов, е да некој дознае и свати дека има преголема љубов во себе, дека носи преголема љубов во себе. Таа љубов осијува, дава искра за рераѓање во љубов, енергија да после долго време енергии на бура во вашиот емотивен енергетски дел е да сватите и дознаете дека треба првин да се љубите само себе, за да може другите персони спроти вас ви го искажат истиот моментален енергетски дел. Љубењето и љубовта се два различити поима. Да некој се роди, се рероди во енергија да се обнови љубовта кон себе, а за други пак од вас ќе се случи моментална енергија каде што и во љубовта ќе се случат промени. Енергија да дознаете и спознаете кој ве љуби и зашто ве љуби, а други пак од вас ќе дознаат и спознаат дека во љубовта треба еднаква, еквивалентна енергија, каде што и ќе се реродите и ќе се промените во однос на љубов. Оваа бура која што следува во енергија е да спознаете и дознаете дека треба заедно да се гради енергетска љубовна енергија. Љубовта е сложена енергија каде што не може само едната енергија од вас или пак доколку се работи за две личности, а се работи за две личности во денешно исчитување од овие Oracle Tarot карти, во оваа порака вели: ние не треба да се натпреваруваме во љубовта, туку треба да се усогласуваме. Вие треба да се усогласите во вашата енергетска љубовна енергија со некоја персона спроти вас, или пак ова ќе биде усогласување во самите вас, enlightenment енергија, каде што и само љубењето, љубовта кон вас и љубовта која ја давате спроти вас да биде во усогласена енергија. Токму ќе имате промена на овој пат, каде што и оваа енергија на бура ќе ви се тргне од енергетско моментално случување, затоа што некој денеска ќе научи доволно за љубовта и доволно да распознае колку е сакан и колку може да се сака себе си. Да некој научи и да усогласи љубов од својот партнер, да се усогласат енергии. Денеска некој ќе сјае во енергија на изгрејување, ќе отсијува изгрејување во енергија на љубов, енергетска вредност. За други пак од вас ќе биде дека некој денеска ќе работи на срцевата чакра, да си ја отвори својата срцева чакра, да дознае и спознае колку е сакан, колку е возљубен, или пак да научи колку треба да се сака себе си. Енергијата. Некој денеска дава отпорност на самиот себе, каде што и ќе се издигне над случувања кои што се во неговиот енергетски дел, а тоа се неговите неволји. Енергија на бура која што и го прекинала овој ланец на сакање. Некој денеска ќе го одмрзне своето срце, ќе биде во енергија да одмрзне срцена чакра. Ајде да видиме и афирмација денеска за вас, која што денешнава порака ќе ви ја донесе во енергија да знаете како да афирмирате момент на случување во вашата енергија. Токму така, денеска некој ќе го одмрзне своето срце, а тоа е срцаната чакра, енергија да бидете во ваша енергетска вредност, да љубите длабоко. Енергија да денешната манифестација ќе ја испишете или пак ќе ја повторувате кроз текот на денот, за да биде во енергија на манифестација до вашето срце или пак до некое друго срце спроти вас. Енергија да дознаете и спознаете колку е љубено или пак да му дадете почит на некоја персона спроти вас, да му покажете дека неговото срце вреди да биде љубено и да биде отворено за љубов, да прими љубов и да се само љуби. Енергија да оваа манифестација ќе биде напишана во ова видео, испод ова видео, ќе биде во енергија да биде манифестација која што ќе ви го отвори вашето срце и ќе ви реши денеска проблем. Енергија да излезете од своите неволји во љубовта и да се спознаете и да бидете во енергија да се само љубите и да примите љубов од друга персона спроти вас. Јас се надевам дека денешната порака некој ќе ја утемели, ќе ја напише оваа афирмација која што ќе биде напишана на малиот екран кон оваа порака и се надевам дека ќе имате убав и исполнет љубовен ден. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!